ВМРО-ДПМНЕ е со двојна предност пред СДСМ. Албанската опозиција му дише во грб на ДУИ, покажува најновата анкета на Институтот за политички истражувања спроведена за потребите на Македонската радиотелевизија. На прашањето за која партија ќе гласате на претстојните парламентарни избори, 19,4% од гласачите во изборната единица 2 кажале дека ќе го дадат својот глас за ВМРО-ДПМНЕ, додека за СДСМ само 10%. Според истражувањето, трета политичка сила во оваа изборна единица е ДУИ со 6,5%, додека Европскиот сојуз за промени на Касами Меджити и Гаши има 5,4%. Потоа следува Знам на Максим Димитриевски со 4,5% поддршка, па Левица со 3,9, додека Алијанса за Албанците има близу 2%. Во изборната единица 6 најголема поддршка има партијата на Ахмети со 17,9%. Тука веднаш зад нив е Европскиот сојуз за промени со 16%, ВМРО-ДПМНЕ има 8,1, Алијанса 7, а петта политичка сила во шестка е СДСМ со 4,4%, Левица има 0,6, додека пак Знам 0,5%. На прашањето кој според вас ќе победи на парламентарните избори, во двојка 28% одговориле ВМРО-ДПМНЕ, додека три пати помалку, само 10,3 сметаат дека тоа ќе биде СДСМ, 8,9 се на ставот дека победник ќе биде ДУИ, 4,6 коалицијата на Касами, Меджити и Гаши, 4% партијата на Максим Димитриевски, дека ќе победи Левица сметаат 3,44%, за Алијанса само 2,8%. Во изборната единица 6, каде што најголемиот број од гласачите се етнички Албанци, 18,2% сметаат дека победник ќе биде ДУИ, веднаш зад нив со 16,8% е Европскиот сојуз за промени, додека 6,2% сметаат дека тоа ќе биде Алијанса. Од македонскиот политички блок најмногу веруваат во победа на ВМРО-ДПМНЕ, односно 10,6%, што е четири пати повеќе од СДСМ, во чија победа веруваат само 2,6%. 1% сметаат дека победници може да бидат Левица или Знам. Анкетата е спроведена телефонски во изборната единица 2 на 1002 испитаници, додека во изборната единица 6 анкетата е спроведена на 1001 граѓанин со маркирана грешка од плус-минус 3%. Инаку на анкетата, исто така спроведена од МРТ пред една недела, во изборните единици 1 и 6, исто така ВМРО-ДПМНЕ има двојна предност пред СДСМ. Во кец 20,6% кажале дека ќе гласаат за најголемата опозициска партија, додека за партијата на Ковачевски се изјасниле 10,4. Во петка пак ВМРО-ДПМНЕ има поддршка од 19,8% од гласачите, додека СДСМ 13,8. Сѐ уште не се објавени бројките во тројка и четворка, каде граѓаните главно поддршката ја даваат за партијата на Христијан Мицкоски.